Добро, ова е навистина прекрасна традиција, една од многуте традиции кои што веќе струмичани ги имат. Општина Струмица е покровител на целата организација, организацијата и носител е Организација на жени како невладена организација. Денеска можем да кажем дека Струмица е тоа што е поради многу работи, но една од овие работи убави е токму и таа активност која што децата во суштина ја прават. Прекрасната креација која што секоја детенце ја прави со крајна цел да биде продадено, а средствата собрани да се помогне на нивните другарчиња, кои што немаат родители, имаат само еден родител или се од семејство со социјално загрозен статус, навистина пушта силна порака кон сите сегашни генерации, дека животот е многу едноставен и помошта помеѓу себе која што можеме да си ја пружиме, навистина е добро дојдена за секого. Во тоа име, јас како градоначалник сум овде присутен да го дадам примерот за спроведување на една ваква активност, а со она што се гледа веднаш позади мене преку вашите објективи, се гледа дека навистина учеството и интересот на граѓаните е огромен. Уште однапред, пред почетокот на самата акција која што денеска постои по повод Лазарова сабота, можем да кажем дека акцијата ќе биде секако успешна.